На денешен ден, 23 мај. 1430 година. Бургунџаните во стогодишната војна во Кампиења ја заробија француската национална хероина Јованка Орлеанка и им ја предадоа на Англичаните. Беше изведена пред црковниот суд, а во 1431 година и осудена на смрт. 1707 година. Роден е шведскиот научник Карл фон Лине, основач на модерната систематика во биологијата. Беше основач и прв претседател на Шведската академија на науките и на Природно-научниот музеј. 1848 година. Роден е германскиот инженер и пронаоѓач Ото Лилиентал, еден од пионерите на авиацијата. Во 1896 година го конструираше првиот двокрилен планер и истата година загина при изведување на поборен лет. 1883 година. Роден е американскиот глумец Даглас Елтон Улман, познат како Даглас Фербанк, многу популарен во периодот на немиот филм. Филмови: Во знакот на Зоро, Тројцата мускетари, Црниот пират, Робин Худ, Багдадски крадец. 1886 година. Умре германскиот историчар Леополд фон Ранке, професор на Берлинскиот универзитет и член на Пруската академија на науките, кој воглавно се бавеше со историјата на германските и романските народи, но пишуваше и за народите од Централна и Југоисточна Европа. Дела: Историја на Франција, Историја на Англија, Римските папи. 1906 година. Во Осло умре Хенрик Избен, норвешки писател и драматург. Во своите дела го критикуваше современото буржоарско општество. Негови најзначајни дела се Нора, Комедија на љубовта, Привидение и Непријателот на народот. Роден е на 29 март 1828 година. 1939 година. Адолф Хитлер, обраќајќи им се на највисоките германски воени команданти, ја објави намерата да започне светска војна. „Овој пат нема многу да расправаме. Ќе имаме војна. Одлучив да ја избришам Полска. Од успехот на овој потфат зависи и успехот на сѐ што потоа ќе дојде. Ние сега одлучивме за судбината на Германија за 1000 години.“ Втората светска војна почна со инвазија врз Полска на 1 септември 1939 година. 1993 година. На градскиот стадион во Скопје се одигра финалниот натпревар на Фудбалскиот куп на Република Македонија меѓу Вардар и Пелистер, 1:0. Голот го даде Жанко Савов во 83-та минута. Вардар стана прв победник на Фудбалскиот куп на Македонија.